Примарната цел на прецизното земјоделство е да обезбеди профитабилност, ефикасност и одржливост на земјоделското производство. Ова се постигнува со користење на збир на податоци собрани од различни сензори и технологии кои допринесуваат во процесот на донесување на одлуки во реално време, но и планирање во сите аспекти од земјоделското производство. Прецизното земјоделство овозможува точно одредување на местото и количина на ѓубрива, хемиски препарати, семе и вода за иригација. Додека принципите на прецизното земјоделство се присутни повеќе од 25 години, тие станаа меинстрим само во последните две децении, пред се поради технолошкиот напредок и широкото прифаќање од страна на луѓето. Користењето на мобилни уреди, пристапот до брз интернет, ниските цени и стабилните сателити за позиционирање, како и механизацијата која е оптимизирана за прецизно земјоделство од страна на производителот, се некои од клучните технологии кои што го карактеризираат трендот на прецизното земјоделство. Проценките денес покажуваат дека повеќе од 50% од денешните земјоделци користат барем една прецизна земјоделска практика. Системот за глобално позиционирање претставува соѕвездие на сателити кои се движат во орбитата на Земјата и пренесуваат радиосигнали. Врз основа на испратените радиосигнали од површината на Земјата, со сигналите испратени од сателитот, може точно да се одреди позицијата на одреден објект. Во прецизното земјоделство, оваа технологија се користи за мапирање на површини, позиционирање на објекти и механизација, прецизна навигација на трактори, прецизно аплицирање на ѓубрива, семе и пестициди. Географскиот информациски систем е софтверско решение за снимање, управување, анализа и прикажување на сите форми на географски референтни информации. Неговата примена во земјоделството е презентирање на информации од различен формат, кои можат визуелно да се проценат и трансформираат во едноставни мапи, табели или графикони, дозволувајќи на земјоделците буквално да ги видат и предвидат проблемите врз основа на добиените информации. Технологијата со варијабилна стапка овозможува внес на ѓубрива, пестициди, семе и вода за иригација во различни количини на различни места според вистинските потреби, без мануелно менување на стапката на приклучната механизација и без потреба од повеќе поминувања на една иста област или површина. Апликацијата со варијабилна стапка може да се однесува само на контрола на количина на проток на една субстанца или материја, па се до многу покомплексни операции каде што се менува количината на протокот, количината и видот на хемикалиите, како и самата шема на апликација. Преку анализа на податоци измерени на полето, просторно се одредува потенцијалниот принос на одредена култура и со помош на варијабилната стапка на апликација се врши корекција на внесот на одредени материи, што резултира со создавање на ефикасност и намалување на потенцијални штетни ефекти врз животната средина. Технологијата со варијабилна стапка на апликација на материи овозможува просторна поделба на полето во управувачки зони и пронаоѓање на области со слични или различни карактеристики. Преку препознавање на карактеристиките на одредена болест во полето се овозможува создавање на специјални рецептури за количина и вид на ѓубрива, намалена или зголемена количина на вода за иригација, повеќе или помалку третирање со пестициди и употреба на различна количина на семе при сеидба.